Брука во Штипскиот центар за култура, директорот спроведува анархија, мобинг и насилство, велат од ВМРО ДПМН и побараа полицијата, инспекцијата, јавниот обвинител и синдикатот да истражат, но и да изрчат санкции за првиот човек на оваа институција. Пресот на ВМРО ДПМН доаѓа само еден ден од на наместо проба, делот актерскиот тим и директорот завршија во полиција по обвинување за напад и физичка пресметка. Ке известно време од Националната установа за култура Ацо Шопов стигнуваат гласини дека во институцијата влада е анархија, мобинг и нехумано изживување на директорот врз вработените. За случувањата во оваа институција од ВМРО тврдат дека е информирана и полицијата и прашаа. Дали е вистина дека во МВР исчезнала службената белешка од вработена, која пред неколку недели го пријавила директорот за малтретирање? Дали е вистина дека МВР невозможен е, е да се направи алкотекст на истиот директор при последната разврска во полицијата. Дали е вистина дека директорот бил тој кој редовно ги напагел вработените? Дали е вистина дека истиот е во нарушени односи со најголем дел од вработените? Дали е вистина дека неговата состојба отишла до тому што е расторил спомен собата на великанот Ацо Шопов и ја претворил во канцеларија? Во однос на пресконференцијата на ВМРО ДПМНЕ, од СВР Штип го испратија следно во сообщение. Во врска со случувањата во Домот на култура Тацо Шопов во Штип, во северна Штип се евидентирани пријави од страна на неколку вработени за односот на директорот на Домот на култура Коннив, а исто така и од директорот се примени пријави за односот на вработените кон него. Во нито еден случај нема исчезната службена белешка, туку напротив се постапува по сите пријави со цел расчистување на случаите се вели во реакцијата. Со писмено сообштение реагираше и прозваниот директор на Центарот за култура Горан Трајков. Националната установа Центар за култура Ацо Шопов Штип работи строго во служба на граѓаните за остварување на националниот интерес во културата, согласно со актите и прописите од македонската легислатива. Дали обврската на дел од вработените актери во установата за остварување на нивните работни цели и задачи значи и малтретирање и изживување со вработени? Нека одговорат на ова прашање најправин партијата која ги изнесува овие изјави детално го утврди, па дури отпослек има право и можност да раководното лице во установата го обвинува и поставува вакви непотребни прашања. Вели Трајков.